Alo? Da, burada. Alo, Şuk Reis. Evet, çitam. Ne şu kuş vadanız? Ne? Şuk je çitaš, samo mene mi ima povesti. Da. Ajmo si mi da pukala na ovaj. Kaže, ja na nema. On će se izjavljava su mene, sada mi ga pravi. Da. Treba da se znaje ko je vlast i to, a ja svište poradikalno sakav. Da podnesat našiju predlog za političku odgovornost na Tito Petkovski, pošto mi lijezu upotrebova komisijata, međutom koordinatorkata ne dozvoluva. A za mene može, sve koja bi dala može da podnesu. Sada pazi, absurdna situacija. Znači, ima jedno ova baranjeva od komisijata, to je, kako je da se izglasa diskusija, ti ima, znači, jedan dan se se zbori za to i plus interpelacija. Ама тоа е окей, има проблем мене која ме плюка. Але да тешка удача е, треба да се гази секојаш која може. Ама не се плюка комбинацијот пат на овако. Ми е кеф на извршен што го изведеке од сега. Да, да, да. Ама не, не е помен, пошто е тима. Не разбира ме да си да. Не разбира. Шуплива ја тоа главата. Пази, не би мога рек, туди ја се прави, а ми не се напаѓа, ми не се прави тензија. Ја прави тензија. Ја дрво. Ја прави тензија. А ми не знам ни кај напад ми па да видиме дали тензија ќе се прави. И дали ќе ја бара заштита или не. Да, да, да. Па јас ќе ти кажа. Ја се тоа, ја шупак еден таа европратеник некој се прави. Јас ќе ме пуштите и на шефот Турака и тоа ме пушти, викам, јас сама се разправам со Тито, со месеци се изживјава со мене. Добро, денеска имаш од партија. Е, ама не, слушай сега зашто беше. Визам, тоа е нормал проблем што се изживјава со мене, меѓутоа се решите да бери одма владата и на ваков начин ние се добиеме барање од ели и во када не постои. И дали поддршка. А, си го фатила на... Слава точка. Ами, ја не знам и што е. Ама ти не е суштина, само не е да е стварно, да. Зашо види, сега на овој случај или се покажеш слабост, или како ми не ќе се тепаш по цена на или на собствен рейтинг, апрецеси се друго. Меѓутоа, исходот на крај е тој, ако за една држава цело време се зборува за тоа, не ми не е во некој извештај ќе ти го пишат дека таму имаш проблем. Много е едноставно и добро, денес друго е кој имаш уште 20-30 човека на твоја страна, друга е тазната. Тоа да купат кој Тито Петковски не да не имаш шо да... Да ти кажем, ви сам не сам да и грешно се. Да ти кажем, она ќе ми кажа, но ти е директно, мислам. Ама знаеш како е, он преди ми гриш. Ми се јави на мене, ја ме објаснам, тоа, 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 ама знаеш кој е, ти што се збори на вата на телефон, не се кури дека он баш така ти го каже, а овој, баш онака, и цело. Што е добро, прате, ми го личи така да збори. Така ли шо? И ми се докаѓа што знаеш, не вика, па политички не е пресно, оно не се трава, и цело. Директно, не е рово, не е и гледаш атрактивно е и за медиуми и го пренесуваат и си си во ред. И така треба, а не скандинавска изјава за во интерес на државата со работката. Да, да, да. Такви ова дава. Дава, да. И така е безлично е да изјава кој ќе ти ја пренесе никој. Јас намерно така го провоцирам за да добивам бар 10 секунди простор на телевизија. И така. Не знаеш што те поварам? Се за млаве, ти спаќе речеш многу зборам. Забориш ме поварам. Не, не заборавиш, току така те се зазбораш. Преге не любов кој шефот. За кадровски прашања бев. И сега некој од овие што се, не ли ти кажував на порамешниве пратеници, и најдов нисто, а ја многу, премногу не ги форсирам да биде за вчера, да не биде денес. Ама сега пошо, знаеш, му кажав кој каде сум го распоредила, ми центрам, ги третирам и се јавувам. Сега он вика, ајде нова година да ги завршиме. И окей, за да ги завршиме, најверојатно на редниве денови ќе треба да те барам за кај треба согласност тога она. Па генерално да знаеш, ќе ти ги препратам ја да не си. Да ме бараш ти, че да не ми препратиш, стои че на глава ја нека му ги препрати. Добро, може и така. Може и така, бе, ја знаеш,
Да, но это говоря, но я кой, тем я кем кажем, плаву я стою, что я думаю, что забивши протянете, наши все забивши, добре, супер. Па, ама и гледам сега, па и мене ми тежа, знаеш, сега, ја ги третирам на цела мата. Моја година или да ја нари, што им треба да заврши, да ги завршим? Па, заради тоа, сега ти ја ништо не ти минува, ама... Не, ја не имам да се сменам така да заврши. Да, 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 ти добро, тук сега да биде на друго место, отколку кај тега. Da, isto je za nas. Da, da, da. Ja završim... Niko će nema da se zablagodari, niko će sva. Ja završim za... Ti ga kažu, jedan kup luge za 20 duši, bez da stana direktori, bez ništa. Trebaše Marija Andonovska u zdravstvo da se vravoti. Devojče je 5 meseci čeka. Pa čeka neko da pobara soglasnost. Aha. Ne, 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 ali tvoja mislim, onaka, dokaj si sa Marija, mislim, sa Marija, vi je vrkavko rabuda, da ne li posljednjom, pa se javi se tamo i tamo ovako i ovako da govori sada, da vika taka biš. I vika završeno, i vikam ne je završeno. Zašto? Pa vikam sada, mi bi da ja se govaram. Ne, ja vikam da ne bi da sega ja skudošam ovdje kad sam došla, pa zboram vaka taka. Vikam, ne, ne, kad imate prije, sam ti je vidjeti do kaj, pošto mi je jebrkam te dala. I on me, imaš dijanje telefon do kašu i nema kada i tehno. Pusti li baranje? I ovo vika da. Vika, a na gorda i pusti li broj za da urgiraš ako što smo dogovoreni? I ovo vika ne. И вика сега одмах и демек, а ти питам ово, не, вика сега пусти, каа демек за побрзо да се завршиш, ако ми пусти, не е пуштено. Абер, нема ни барање, нема пуштено. Да, да, ама ја знам, и си читам, викам, нема проблем, викам, за ти барам за тие работи, викам, ни еден ден не се чита, одмах ги завршува, ја, нема, кајам, да. Оти па стварно, никој други, викам, што сме ги збирале, ја и ти. A se veće je faza na konkurs, znači to, to ja i ti smo joj dogovorili, ekspresno si odi. Ne, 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 da, da, da. I tako je interesno i stagna. No, dobro, neka se zna. Isto mi spomnav za vrebotovanje vaka i mene, a bi vika ovako i ovako ispadna situacija. Е, нека го намалиме бројот на другото место, ќе изменаджираме работата, ја го гледам, он не сме да каже таму што се сме. Е, добро, вика, ај така напре, ајде, да. Ако треба, после наснадно нешо, ќе доправиме со бюджетот, ќе додадеме, добро, вика, ја се гледам, не са. Да, економијата ќе видат. Да, вика, ја се гледам, и тоа шо имам некако, ќе менажирам, ама да знаете зашо нема да е така, како што да говорим за това. Е, таја. Му кажах, да, и му кажах, мислам, он самиот не траша, и му објаснех зашо не разпишам. Сега, добро, вика, окей, да не иде така, тоа непосредна. И му кажах некој финти, и фактич, он почна да ми заправи младето за лудито, и ја му кажах за предходниот, вика, а ја вългат ке мина да не договорам. Викам, не знам, оти ја не имам, може да договорам, да ја. Па викам, дај викам вака да направим, јас ќе ви ја дадам спецификацијата, вие имате сигурно кај да прашате и на друго место. Ќе ја направиме, како ќе треба, и помда кога ќе ми ја потврдите, така ќе ја објавиме, оти е 100% цена, викам, не можам ништо да направам која е 100% цена, и он вика, дава, ако не оди там. И така ќе го говоришме, така ќе направиме, нема проблем, ја немам никаков интерес. Да, ти ја гајка. Да, да, и баш ми е поубав овака, знаеш, да не видат после зашто е стајано да има врата вакра, а не таква. Не, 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 кој ќе ќе одобрат тоа. Да, не, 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 се разбирам у тоа, не сакам да се разбирам, знаеш. Добре, треба да видат от кис. И све ќе направиш ми да то... Не, за супер ми се погоди и викам, ај, викам вака да направиме, и така има уште скоро месец дена, не ви ке фатат празници, нема на 2 јануари да го објавувам. Викам, еве, и вие ако имате време за празници со некој, ако контактирате неформално, и ние, да, да искористиме време, да направиме кој што треба работата, така, да. Мислам, добро, вие.
Ти помина тоа. Сигурно. И така, за тоа те бара фокуло вие да знаеш, пошо може на тебе. Ова го спатихме денеска, шо се още. Еј, супер, фала ти многу. Едно тоа, другото шо беше нешто за... Другото е за девизно платење, кофинансирање со норвежаните, што е девизи треба ту. 100.000 евра мислам дека беше. Тоа ли кога ти рекол ден да го достави? Да, ви се слишна, да, се слишна мој да со луѓе во кај тебе, ке се договорат, мислам... А тоа што правите со пикселција, кога ќе доставите? Па, ако не сме доставиле, да им речам да пуштат на лоти. Па тоа е девизно, тоа треба да договориме. Ајде, тоа е... Утре пуштете го, за понеделник да го извршам. Вази, вази, јас да ти кажам скрус изумив дека више 23-ти не фати. Да, уште 3 дена ние го затвараме трезорот после до среда. Да, да, да. Ни кревоти или до среда трезорот. Нишо, тоа ќе видам и нешто друго, ако има да не ми остана... Друго што имаш, да. И да не ми остане некој денар, не дай Боже. Да нема шанси, ама добро. Не, не, на место, типа и сите ако ти дојдат на 25-ти, шо ке правиш? Не, нити можам да ги исплатам, нити па... Да, да, а без врска, ни онака ми е следна година цела претрупана. Некој ќе остане со претруста од министрите за работа, ве ти да не си да... Не, да не сум јас. Да, да. Да ти кажам, ич нешто не ми се работи. А допрва имам сустанок кај Кире со Амди Байра. Леле. Ке пукнам, значи, ке ме умрат. Ќе ме умрат. Само после тоа не можам више да работам. Не, не си дома пушти некој филм со Хью Грант за на нула да гледаш. Да, да, онака, некој што не бара никаков интелектуален напор. Да. И малку на распуст мозокот. Вертам по канали и так си го најдам. Има тоа, немаше што го гледам. Ами ја знаеш исти филмови си гледам. Два филма, три ги го ти ги гледам. Ја ти ја пиар настан за купи куќа, купи стан, ке подпишувам што се бандари во договор. Па направишме една макета куќа. Они ќе ги ставаат деловите, ја провод после. Па не мора да не ти парне кровот. Па тоа. Генералот ми прола. А ова што ти зборав за процентите не функционира за тоа. Кое? Па тоа дека не... Да. Не функционира. Јас зборам со Јанчевски за тоа. Спомни му, ти ја вчера разборав со братучот ти. Да. Мислам, он ми рече, нема проблем, ке завршиме таа работа што треба да ја завршиме, ама за луѓево, знаеш, ја ќе завршам. Мислам, да знаете дека... Закочен е процесот. Дека процесот е закочен и да не го направиме контрапродуктивен. Добро, ќе зборам се нечески утре. А да правиме со Вајко, ме интересира... Вајко, у понеделник ќе го викнам. У понеделник ќе го викнам, се да кажам со станоци. Добро, ајде. Да видиме што ќе каже, сите знаат, ние ништо не знаеме. Да, бе, да. Така. Да, и јас тогаш кога му се јави случајно, ништо подразбравме. Малку, од малку некако. Тоа сме ние, онака, само страна. Треба да на градчиња да гледаме, другите сите се знаат. И по така и ме организирам. Да, тоа ќе земе работата у сфера. Не, јас и така... Јас 3-4 месеци. Така и ми беше планирано. Да, да, така и ми беше планирано. И тоа мане, крајна година, мислам, има логика. И сакам да го викнам во понеделник, пошто утре имам закажано, требаше денес, снимање на две интервјуа за, не знам, нешто за некоја емисија и за МТВ. Арнално ме извика кој шефот и ми откажав, пошто знам дека нема да завршам кога што е предвидено да завршам, да не ме чекаат луѓето. И ги пресрних за утре. Еден ден пусти. Јас да не ги разликувам од тие се... Се ближи на година и они имаат со 100 министри договорено еднаш им откажав. А си имам направено со едно списоче да им испозакажам кој е за понеделник и колега ја завршуваме годинава. Да, тоа е тоа. Така. Ока, ајде, чао.